Генерален спонзор на документарниот серијал Патуваме низ Мариово е Витаминка Прилеп. Иако релативно кусо време беше присутен на нашата литературна сцена, Стале Попов и остави на македонската литература импозантен опус и по обем, и по литературно-историски, и по уметнички вредности. Во времето кога се појави литературното дело на Стале Попов, немавме развиена литература, но се уште беше жива раскажувачката традиција, се раскажуваше и се пееше на секој чекор и по најразлични поводи. Нашиот човек живееше во светот на приказните, песните, сообичаите, магиите, клетвите, благословите, пословиците. Неговиот импозантен литерарен опус е тесно поврзан со Мариово. Во неговите дела е даден опис на мариовскиот живот, кој веќе не постои, дадена е атмосфера што веќе ја нема, податоци што имаат вредност на документи од минатото, на она село што веќе го нема, со сламени покриви или камени плочи по куќите, со аги бегови, со барут и чад, со попови, светци и панајѓури. Неговото дело е вечен монумент на мариовското село од она време, кога луѓето и стоката живееа под еден покрив, одделени само со плот, та понекогаш, како што пишува на едно место во крпен живот, прасињата прескокнуваат и спијат во една постела со децата, да им биде топло и на едните и на другите. Така Стале Попов, пишувајќи ги своите дела, ја напиша големата македонска книга на легендите и преданијата, на обичаите, магиите, на песните и ората, на тажалките и клетвите, на таговините и радосниците, големата македонска книга на долгите робства и непрестојни буни, и отпорот на непокорот, на победите и поразите, обебната книга на севкупниот македонски етнос, како што можеме да го наречам целокупното дело на Стале Попов, кој како за цело време да пишуваше една единствена книга, можеби една од најмакедонските книги, која има едно единствено име – Македонија. Читајќи ги делата на Стале Попов, дознав многу нешта. Дознав дека семејната лоза на досторожденката е еден од многуте ликови опишани во романот Крпен живот, е од селото Вепрчани, предците на Толе Паша се од Вепрчани, зимата во 1884 година во куќата на Тода Илиева Тодоровска Мутева во селото Вепрчани, во борба со турскиот аскер загинал и познатиот борец Ѓорѓи Лажот, дознав дека овој настан е опеан во народните песни Киниса мома Тода на вода да оди и доста оди Ѓорѓи, доста шета. Дознав дека како одмазда за предавничкиот чин во 1855 година војводата Спиро Црне со 7 комити од Вепрчани врзале и живи запалиле 18 членови
од родот Јанковци дознави за тоа како го добил прекарот вепрчанскиот род на Головци, чиј предок Ристо бил наречен Гола Сабија, откако во една прилика кога одел на пазар во Прилеп со голи раце, му ја откинал главата на некој си турчин пакосник. Го надополнив моето сознание и за вепрчанскиот род Шајкировци, чиј предок бил комита кај познатиот крстен Герман Шајкер војвода, а по враќањето и самиот тој земал 3 комити со него и организирал месна чета во Вепрчани, дознав и за попот Пројче, кој е споменат и како лик во книгата Крпен живот на познатиот писател Стале Попов, чија што мајка била токму од Вепрчани. Почитувани мои, сето ова што претходно ви го наповнав беше првата од двете причини да дојдам во Мариотското село Вепрчани. Во речиси 30 на минути одење пешки, од тука од патоказот кај што се дели од патот за Витолиште према Дујње и према Вепрчани, дојдов на мостот кој што се вика Дујнски мост. Овој мост е преправен пред 30 на години, меѓутоа овој мост постои овде кој што е Турска империја. Овде ке се наоѓаме реков на Дујнска река, каде што се вливаат во оваа река Кокренска и Каленска река, а некаде на 15 километри низводно ова река Дујнска се влива кај Расимбеговиот мост во Црна река. Го продолжувам патот према селото Дујње, кој што има некаде уште 1 час одење пешки и уште 3 часа пешки до селото Вепрчани. По речиси 1 час и 30 на минути одење пешки од главниот пат према Витолиште, стасав овде во селото Дујње. Од овде, ова е селото Дујње, го што реков, а некаде на 7 километри се наоѓа селото Вепрчани. Довдека можете да дојдете по асфалтиран пат, а од овде натаму е тампониран и точно ќе се движиме по стариот пат кој што одел од Плетвар преку Лигураса, селото Дујње и поминувал према Мемедова чешма, кај Расимбегов мост, заминувале до Витолиште, еден крак се делал према Старавина, а другиот крак се делал према Доброполе во Егијска Македонија. Како што реков, ќе одам по стариот пат, старото заде од Лигураса до Дујње преку Вепрчани, а кој што преку Вепрчани се движел према Врбско, а од Врбско према Тиквешија. Втората причина да дојдам во ова Мариотско село беа гласените дека Вепрчани е населено село, дека во Вепрчани живеат само уште 20 жители, вепрчанците Ристо Ричко од родот Чулаковци, кој е единствениот кој постојано живее во селото, и Богдан Тодоровски од родот на Рожденови, кој од Ѓурѓен до Митровден престојува во родното село. По речиси 2,5 часа одење пешки, ете стасав овдека во селото Вепрчани. Драги мои, ова што го видов на се личи, ама на село не личи. Овдека селото Вепрчани некојаш било убаво село. Денеска куќите се празни, паднати, нема жив човек, освен Богдан. Ќе го побараме на телефон, да се обидиме да го најдиме, видиме дали е тука, и да не ги раскажи приказните кои што не му ги пренесувале неговиот дедо, неговата баба, неговиот татко, мајка, неговите роднини, пријатели и другари. Жално, стварно жално, ово што ќе го видите, ова село не само што е заборавено,
Веќе ова село е село раселено. Ќе го побарам Чичко Богдан, па да видиме дали е тука. Еве сега му звониме. Ало, добро утро. Чичко Богдане, тука си? Еве сте ние, еве Марио филм тука е навлезо на селово. Сега од кај десно, одно до селово. Добро, добро. Десно идиме, добро Чичко Богдане. Доаѓаме, ајде. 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 О, да мајчиреме! О, Чичко Богдане, тука си! Ајде, Бујрум! Ајде, Бујрум, поведете! Јела понаму да се видиме што се вика. Идам. Ајде. Ете, додане и во твоево село што се вика. Фала Богу. Арно сте сторине. Од Бога сполемо. Добар ден. Добар ден. Примаш гости? Примам, поведете. Така. Добре ден, ајдо. Јас сум Зоран од Марио филм. Ние се добро сум. Така. Да се би. Ајде, ти напред. Ајде, полек. Така. Ајде. Иначе, харни добри. Харни, фала Богу. Така. Ова е твоево родно село. Вепрчани, а? Да, тука сме родени. Така. И двајцата со сопругата сме од тука. Така. Ајде, мајчине, да видиме да ни кажеш. Ајде, повелете. Да ни кажеш приказните за Вепрчани, неговиот историјат, од кога постои. Ајде, повелете. Ете, се најдовме со мојот домаќин Богдан, кој што предеска видовте, драги мои, на телефон што се слушавме. Реков дека е последниот овдека ова речего жител, меѓутоа пријатно ме изненади што вели дека не е единствениот. Овдека има уште тројца жители кои што не го забораваат своето родно место, не го забораваат своето родно огниште, каде што се родиле, затоа што како што вика мојот домаќин Богдан, кај да одиш, кај да шеташ поубаво од родниот крај, оно кој се родил нема никаде. И она што реков дека приказните, многуте приказни што на мојот домаќин Богдан му ги раскажувале неговиот дедо, неговата баба, татко му, мајка му, неговите роднини пријатели, ќе ги кажи и ќе ги срочиме во ова репортажа кој што е наменета за селото Вепрчани. Откако си сторивме здравоживо, постаро добре ми дојде и добро те најдов со мојот домаќин Богдан Тодоровски и откако му раскажав кој сум, што сум, од кај сум и зошто сум дојден, што туку си почнавме со боабетот во дворот на Богдан Рожденов, за кусо време дојдоа и Ѓоре Питропот, Димко Вељаровски, Драге Малинковиќ, Гоце Мијаков, Злата Почовска и Драги Миновски. Колку ми се радува душава, иако реков дека Чичко Богдан е единствениот жител во селото Вепрчани. Меѓутоа, дека го правивме разговорот со Чичко Богдан и неговата домаќинка, овдека во селово се собра уште два-тројца мештани, кои што иако не живеа постојано, се од овде, од ова село, кој што реков, Вепрчани. Добар ден. Добар ден. Јас сум Зоран. Јас сум Ѓорѓи. Од Вепрчани, Да, така? од Вепрчани. Така. Ти, момче? Јас сум Гоце од Вепрчани. Од Вепрчани. Ти си ко? Јела понамо. Димитрија. Димитрија. Арен си ми? Ај, пушка. Што години имаш? 76. Те служи здравието? Пушка. Одека живееш? Тука живеам, сека живеам. Так. Има камадаци овде, и Прилеп, Сега оде сам се или се со бабичката? Сам се, бабичката ми замина. Си отидеш се вика? Да, Пред колку време си отиде? Па ева 60 години, 50. 30 години, 11 Так. Како ти се викаше бабичката? Ветанка. Од кај беше?
А от тука, Значи, добро, зошто момите не ги дававте да се омажат во Дуње, да речеме, во Врбско, во... Зошто да дајме као, можеме ние овде да си земе, па да дајме на други, па ние да страдаме овде. Така е, како е. Значи, како? види, ве прачани... Зошто да дајме на други нам? Е така? Овде како ќе се види со твоите соселани, што си помобетуваш Па, вака? пуарно ќе се бети што твоето овде јас со селани, тоа што со другите нам. Е така? Според стариот адет и обичај, во нашиве села во Мариово, кога било кој човек да дојде на гости, освен што домаќинот ќе го прими, туку и гостинот му се издрво живо. Овај пат овдека во селото Вепрчани, нашиот генерален спонзор Витаминка Прилеп, ете ќе донеси здраво живо на мештаните од селото Вепрчани. Овие производи можете да ги се само дел од богатата палета на производи кои што ги произведува Витаминка Прилеп. Еве, домаќине, за тебе овај кечоп ќе види. Овде имаш едно, така да речеме, едно чајче. Дојди сико. Ти си по овој погодин да ти се обложи душата, имаш бомбони. Така, дори сино и ти. И ти си во години едни наполитанки, едно чајче. Благодарам. Така, а ти како помлад, за тебе пудинки имаш, договорено? Еве имате уште едно. Ево, нека биде тоа за тебе. Да сте ми здрави и живи. Така. Фала. Здрави живи. Колку ми се радуваше душата и колку ми беше исполнето срцето, се радував, навистина се радував, така да речам, колку народ се собра спроти мене, ако може така да се каже, кои ми велеа. Добре дојде, каде си што те нема, долго те чекаме. Редно е и ти да си дојдеш дома. Ајде со нас, наши сме, како нашите е сапиме, како домароден да си ни во селово. Ни сето село ќе те прошетаме, се ќе ти раскажеме, се што било и не било, колкумина бевме и колкумина останавме, каде отидоа селаниве, зошто отидоа, ама се да снимиш, се да бележиш, да се види, да видат сите кои сме, што сме, од кај сме и да види цел свет какви домаќини сме, како по старо време, така и до ден денешен, кај нас овде во нашево село Вепрчани. Селото наше од Прилеп е оддалечено на едно 40 километри, се наоѓа на 800 метра надморска површина. Тоа граничиме со селото Дуње, Гујдјаково. Тамо преку Црна оттаде Врбско. Селото имаше 90 куќи. Извршен е попис од 58 година на Вепрчани, 950 члена, и на стоката исто околу 4000 грла овци, 2000 грла крупен добиток и така да у тоа време тоа беше. Претежно луѓето живеа со земјоделие и сточарство. Тоа беше екзистенцијата на жителите на Вепрчани. Од тоа екзистиравме тука, живееме така. Селото Вепрчани има, тоа е поделено горно мало и долно мало, а во долно мало има две мала. Тоа се вика едното над патот Беговско мало, долниот е долната предела, долното мало. Па најстари семејства, така што покажувале старите, што еве јас сум запамтил, најстарото мало е тоа Беговско мало што го викаме. Тука некогаш се населиле некои и потоа почнало да се шири тоа село така и стигнало до 90 куќи.
Јас припаѓам од семејството Рожденовци и се викаме Рожденовци прибидејќи ми е потеклото од Рожден. Многу одамна тоа, еве да не речам пред можеби 300, можеби 400 години, некој од Рожден сточар бил покрај Црна со козите, имал едно машко дете. Тоа дете дошло во Вепрчани до Мазет ке некој тука и од тоа дете што дошло тука, најшто семејство е створено. И затоа се викаме Рожденовци. Еве овдека до тебе е твојата сопатничка, твојата сопруга. Ќе му ни докледиш да пометиме малку и сонезе. Повелете. Јас од Чарапаровци, родена. Така се викаа моите Чарапаровци, татко ми Јоше, мајка ми Ристана, браќа ќе имам 2 и 2 сестри, јас постарата. Како ти е името? Петра. И еве да речеме, си имала ти и свекрва и свекор. Многу убаво живее. Као мојот свекор нема да се најде никогаш во светот. Димитрија. Свекрвата Елка. Ја трви. Кога имаше повеќе почитување кон старите во твоето време? Имаше во моето време, кога расте како девојче и од тајле фамилија испадна од кај татко ми, од кај Јошета. И во ајле фамилија дојду, до ден денеска сите се поштуваме и се сакаме. И од кај мојата фамилија и од кај мажот ми фамилијата. Дома ли си бе? Дома, дај, повели. Чекаш гости, сакаш? Како да го гостува? Еве ќе ти дојдеме, ајде. Ајде, повели. Премни. Еве тоа чашка да мавниме. Чашка да ви. Здраво живо, како си, ајде? Сретни што здраво. Пушка, здраво. Така. Ајде, само зубов, да. Ајде. А добро беше живеачката, да беше баричката жива. Многу добро беше, многу имаме капитал едно друго, ама кога замина, она готово. Отки ти беше бабичката? А? Отки ти беше бабичката? Па од тука, од село, од село. Како ти се викаше? Цветанка. Цветанка? Цветанка, од Поповци. Првпат селото Вепрчани во вистинска смисла на зборот се спомнува во мноштвата црковни повелби за Марајотскиот регион кои датираат од првата деценија на 10 век. Во црковните записи кои датираат од византискиот период, поточно речено од 1020 година за време на владеењето на византискиот император Василий II, во црковната грамота на царот Константин Асен Тих од 1257 година, а посебно во црковните повелби на царот Стефан Душан од 1331 година, царот Стефан Урош V Немањич од 1356 година, во црковните повелби и од македонскиот властелин кралот Димитрија Волкашин од 1365 година, како и во црковните повелби од македонскиот властелин кралот Марко од 1371 година за Плескавечкиот манастир. Стрико Богдане, во оваа куќа јас сум се родил 54 година. Од моите родители, татко Стојан, мајка Стојанка, Мјакови, прочуени во селото, какви такви. Така и знам ја, знам така. Димко, и ти да знаеш дека овде сум роден, а ова е мојот кум, и баба стари татко му, негов, кој што го кумувале, овде заедно сето се живеело убаво и братко единство се живеело. Татко ме те крстил тебе, јас те венчав и децата твои јас те и крстив. Да. Ајде сега да ви кажам, Стрико Богдане, и на сите вас, каде стварно сум се родил и од каде сум заминал во градот.
Во горниот дел на оваа куќа сте живееле, тука биле собите, сте живееле 10-12 души, а во долниот дел биле плевните, така речено, тука живееле и стоката, и зимниците се чувале. Првите податоци за селото Вепрчани се содржат во пописниот отомански дефтер од 1476-77 година, кога во селото живееле 31 семејство, потоа во 1481-82 година, каде што биле попишани 41 домаќинство, за потоа да бележат пораст на 80 домови во 1519 година, а потоа опаѓање на 47 домаќинства во 1528-29 година и 46 семејства во 1544-45 година. Вепрчани во 19 век било село во Пилепската каза, Мариовската нахија на Отоманската империја. Поклон од Витаминка за тебе. Добро е. Убаво. Ами ја нисум променета така, гошто сама. Ајде вака да ми кажеш, како се викаш, од кај си и кај живееш? Како се викам, Кочовска Злата. Така? Од кај си родом? Гуѓаково. Од Гуѓаково. Помагај, Димо. Овде си мажена во? Во Вепрчани. Како ти се вика домајчинот? Ристе. Ај кажи што поработува сега? Ами земјоделие, сточарство. Така? Што да правиме, мора нешто се мачиме. Што чуваат од стоката? Овци. Колку имат отприлike вака? Не знам тамо домаќинот и они паси знаат. Так. Рече дека си родом од? Гуѓаково нам прекури. Колку е далеко одавде вака пешки да се оди? 3 сати не Димо. Ами, што те наведе овдека во Вепрчани да ти биди да дојдеш? Ами ете судбина, Господ така рекол. Рече ние. Рече како ти сека домајчинот? Ристе. Ристе, а? Ај вака да ми кажеш пред колку години се зедовте и како се зедовте? Одамна. Колку тоа? Ами има 3-40 години. Така. Како те зедова со стројници, со свадба или бегалка? Со стројници. Кој време беше тоа? Зима, лето, есен, кога беше? Есента. Есента, Да, есен. На колку години се омажи? На 17. Многу мала бе? Ами Господ така рекол. Така и сега. Судбина. Колку Господ чела ви даде? 4. Машки и женски? 3 сина имам, сите се полицајци и една ќерка. Мажени, женети? Сите женети уште едно имам за женење. Така, колку внуцина имаш? 6. Како ти се вика? Како се викат Кико, Владче, Ристе, Верка, Јован, Паристе. И кој ти е вака најмило? Сите. Сите, а? Сите. Меѓу првите знаци на обнова на селото секако се изградбата на скромни сакрални зданија врз претходно разврнатата некогашна манастирска црква Свети Димитрија на местноста Манастириште на источниот дел од селото. Дека селото Вепрчани е многу старо село, може да се види од селската црква Свето Вознесение, кој се наоѓа во крајниот западен дел на селото, на самиот крај на долот. Нејзината градба е многу стара и за неја постојат разни претпоставки кои наведуваат дека таа е изградена во 13 или 14 век. Во нејзината натресност има 2 столба, а имало и неколку плочи со стари надписи. Што гледаме овде, имаме доста стари икони.
вече почнали да се времето самото се прави своето. Например, ова е 1878 година, Света Петка, а другите се и постари. Најстара е првата икона во овој вознесение Христово, таа беше и бајчки оштетен. Таа е најстара. Дека селото Вепрчани е многу старо село, може да се види и од црквата Света Богородица, која се наоѓа североисточно над селото. Сега можеме да кажеме неколку збора за историјата на манастирот. Ова е стара градба, никој не знае од кога. Сите стари што си ги сретнал, што кажувале, од секогаш имало тука обележи. Имаше икона, имаше камена тука со писмо, со надписи. И после во поново време неколку селани од селото, добронамерни, го изградиле манастиро, го покриле се и да се знае дека е манастир. Посветен е на Мајка Богородица, Пресвета Богородица, славата ни на 28 август. И секогаш си ја славиме, од кога почнеме ние вака колку млади луѓе се интересиравме. Почнавме да обновуваме, да градиме, го измотаривме манастиро и внатре и надвор. Подотеравме, направивме и кујна и трапезарија. Сега ја правиме за стејчи продавници. Кај да копнеме околу манастиров овде? Излегува джераметки, камена, темели, значи било некој старо светилиште. Еве денес се наоѓаме во еден од најромантичните, во еден од најживописните крајеви на Македонија, а тоа е Мариово. Ние за Мариово можеме да зборуваме со денови и денови, меѓутоа не верувам дека ќе ги исцрпиме сите теми за овој прекрасен крај, за неговата историја и за природните убавини кои царуваат во Мариово. Мариовскиот крај има посебна своја историја. Има многу луѓе кои потекнуваат од овој крај, кои херојски се бореле низ историјата наназад за осамостојување на македонскиот народ, за добивање на своја сопствена држава. Меѓутоа, од овој крај произлегле многу силни интелекти, луѓе кои што оставиле белег на своето време со разни типови на творештва. Јас во оваа прилика, колку што ни дозволува времето, би сакал само да кажам неколку зборови во врска со еден од доаѓените на македонското литературно творештво, за еден од првите романсиери и за творецот на битовиот роман и расказ, а тоа е ненадминатиот и неповторливиот, би рекол, Стале Попов. Литературата на Стале Попов, неговите дела, се полни со автентичности од Мариовскиот крај за Мариовецот, меѓутоа и со етнографски обележја. Неговите дела се дел од вековната и неуништива трајност, би рекол, од самобитноста и од непокорот на македонскиот народ, со сите негови, би кажал пред се, радости, меѓутоа и маки, и таги, и страдања низ историјата, и со сите напластени доживувања низ вековите наназад. Почитуваниот Стале Попов продрел длабоко низ историјата на македонскиот народ, сакајќи да ги најде корените на својот народ, и во тоа негово продирање, да кажам, во тоа негово пишување и испитување го составил делот на големата македонска книга, на легендите и преданијата, на обичаите и магиите, на тажалките и клетвите, на ората и песните, на таговнините и радоснините, на долготрајните робства, меѓутоа и на вековните и непрестајни бунтови во кои што македонскиот народ се борел против секој оној кој што го окупирал, за да остани свој на своето и да има своја самостојна држава.
за ова моје денешно искажување би сакал да ви споменам дека еве во текот на денешниот ден бевме во преубавото населено место, односно село Вепрчани, каде што не пречека љубезно нашиот домаќин Богдан со неговите соселани. Ние очекувавме дека ќе најдеме само еден жител, како што ни беше нас кажано, меѓутоа бевме пресреќни кога наидовме на една поголема група на луѓе, околу 10, кои што еве престојуваат во селото Вепрчани и кои што најљубезно и најдомаќински не пречекаа. Меѓутоа, сакам да потенцирам и тоа, дека доаѓањето во Вепрчани, поминувањето низ овие прекрасни живописни краишта, ми дадоа инспирација да се подсетам на оние времења, на моите школски денови, кога сум ги изучувал делата на Стале Попов, кога сум се воодушевувал на неговите пишувања, на Кале Шанџа, на Толе Паша, на Шакир Војвода, на Крпен живот и на многу дела кои што со најголеми емоции, со најголемо задоволство сум ги читал и сум ги прераскажувал на секој онај кој што ќе побарал од мене да му ги раскажам. Како што вели народот, на секое доаѓање на гости му доаѓа крајот. Луѓето во селото Вепрчани си имаат работа. Едни ќе се одат на нивата, другите со пчелите, третите ќе се одат со овците. Овде како дојдов во селото Вепрчани и пред да дојдам во селото Вепрчани, многумина ми рекоа дека единствениот и последен жител на Вепрчани е денешниот мој домаќин Ичко Богдан. Богдане, дали си ти си последниот или како? Не сум ја последниот, овде има повеќе. Тука е Илија, тука е Димко, тука е Ѓоре, тука е Драги, тука е Ристе со жената му, Злата, сопругата моја, така да не сум само ја. Рече, колку мине сте се на се? Па има 10 души. Да им кажеме на нашите гледачи и на историчарите дека селото Вепрчани не е село заборавено, дека селото Вепрчани не е село раселено, дека во селото Вепрчани животот живее и продолжува, но не само со овие 10 мина овдека во Вепрчани, туку секаде каде што се наоѓаат вепрчанци, било каде, дали во Маријово, дали во Македонија, дали во Америка, по целиот свет. Имаме викендаши и да за време на викенди не посетува овде. Не сме заборавили. Ви благодарам што се вика на гостопримноста. Верувајте ми, сум презадоволен. Ова е моето село 1763 село што го посетувам и се гордеам што сум овдека во Вепрчани, затоа што половина сум и ја Маријовец, затоа што мојата сопруга е од нашето соседно село Дуње, а народот рекол од кај ти женати, таму е и родота. Сте здрави живи. Фала, поменете пак да дојдете. Благодариме и ние за посетата. Ќе наминиме да повелите пак да дојдете. Да сте добра мисла и за манастирската слава Свети Димитрија, и за манастирската слава за голема Богородица и за Спасовден. Да сме добра мисла, само Господ здраве да ни даде, не само нас, туку на сите македонци каде да се наоѓаме. 25 мај сме овде, 28 август сме на Богородица. Со Господ напред. Само со Господ напред, со Божја промисла, се ќе биде. Генерален спонзор на документарниот серијал Патуваме низ Маријово е Витаминка Прилеп.